Денеска Општина Кочани го потпиша и последниот договор околу изградбата на пречистителната станица за отпадни води. Станува збор за проект кој што се реализира помеѓу Владата на Република Македонија и Владата на Швајцарската конфедерација со заедничко финансирање, кој што веќе тече неполна година. Проектот се состои од повеќе сегменти, од кои што главен е токму потпишувањето на денешниот договор и изградбата на пречистителната станица за отпадни води. Првиот дел беше изградба на колекторот, изработка на проекти и изградба на колекторот, првиот дел, што заврши тендерската постапка и работите на терен почнаа непосредно пред Нова година. Со денешното потпишување продолжуваат работите околу изработката на техничката документација и се очекува на самата пречистителна станица да техничката документација се заврши некаде до месец јуни оваа година, за да при крајот на оваа година се отпочнат и работите на теренот во Мојанци, на пристапниот пат и на самата пречистителна станица. Целокупниот проект е во вредност од 23 милиони швајцарски франци, од кои 21 милион обезбедува Швајцарската конфедерација, а остатокот Владата на Република Македонија и околу 300.000 евра обезбедува Општина Кочани и КП Водовод. Целокупните работи со целиот проект се очекува да завршат до крајот на 2018 година. На пречистителната станица ќе работи германска фирма, која што на тендерот беше избрана како најповолна од страна на швајцарскиот консултант Секо.